Карваните со товари маслиново масло доаѓале преку Албанија и по кањонот на Радика до Долна река. Имало многу товари со скапото масло кое стигнувало во крај каде што луѓето предпочитале поинакво јадење. Не е докрај докажано, но се предпоставува дека во маслото не се накиснувал тврдиот леп, туку талпите од ореово дрво. Во него старите мајстори ја преточувале својата душа. Така настанало едно од најголемите национални блага на Македонија, иконостасот во манастирот Свети Јован Дикорски. За доктор Бошко Ставревски, инако хирург по професија, кому копаничарството е страшно хоби, зачудува можноста да се изработи такво совршенство, ако се земе во предвид времето во кое иконостасот е создаден. Иконостасот е почнен да се работи 1832 година и завршен е за 6 години, плюс 2 години на демонтирање некои така. Иначе е изработен од тајфата на Петре Филиповски Гаркат, најголемиот виртуоз во македонското копаничарство. Оваа тајфа има повеќе иконостаси изработени во Македонија. Пред овој иконостас, 1825 година почнете да се работи иконостасот во Црквата Свети Спас во Скопје. Најубавото нивно дело бил иконостасот и најголемото иконостасот во Црквата Свети Никола во Крушево, кој што е изгорен за време на Илинденското востание. Луѓето, уметниците, копаничари, во тоа време били неписмени и они не можеле да остават писмен трак на иконостасот. Меѓутоа, биле досетливи, па ги изработиле своите ликови на првата мала табла на иконостасот, што можеме да ја погледнеме. Ликот со прстот на чело е главниот мајстор, така наречениот Уставашија, кој размислува и кој го води целиот проект. Околу него се мајсторите, тоест копаничарите, како и свештениците, кои го читаат светото писмо, откаде се црпат и молитвите за изработка на иконостасот. За разлика од резбарите, во тоа време едни од ретките што знаеле да читаат писмо биле свештените лица. Иконостасот во Свети Јован Дикорски го изработила тајфата на Петре Филиповски Гарката, кој научил резба на Света Гора. Според некои кажувања, тој им бил обичен прислужник на тамошните копаничари, кому еднаш му била дадена шанса да покаже што научил додека се врткало околу мајсторите. Направеното ги воодушевило неговите учители, па тој формирал своја тајфа, со која почнал да шета по Балканот и красувајќи ги тогашните цркви и манастири. Мајсторите од тајфата на Гарката имале слобода меѓу мотивите од светото писмо да вметнат и елементи од секојдневното живење на луѓето од Мијачијата. Исфрлени се музичките инструменти карактеристични за времето кога живеел Исус, а на нивно место се представени зурлите и тапаните. Луѓето, односно фигурите кои се тука изработени, се во мијачка народна носија. Во делот, каде е прикажана тајната вечера, во очлив е приборот за јадење, кој сигурно не постоел во добата на Исус од Назарет.
Во иконостасот од Свети Јован Вигорски се крие една тајна која остана неоткриена до ден денес, начинот на кој старите мајстори го заштитиле своето дело. Например, зракот кој од звездата паѓа на новородениот син Господов е тенко парче ореово дрво кое произведува звонлив звук при затегнување на неговиот врв. Во изминативе речи се два века постоење на иконостасот, илјадници луѓе го допирале зракот и го слушале неговиот звук, но парчето дрво останало неоштетено и сем што ја произведува истата мелодија, создадена уште во 1832 година. Од друга страна, последниот дел од иконостасот го нагризува црвот на времето. Според легендите, тој дел го изработиле чираците, бидејќи гарката и мајсторите од неговата тајфа веќе ослепеле. Оштетениот дел е како со црта одвоен од делот на иконостасот, кому забот на времето ништо не му може. Чираците не ги знаеле сите тајни на нивните учители, па така нивното дело сега го јаде црвоточина. Старата технологија станува тајна и за мајсторите од денешно време. Злате Крстески, по професија дипломиран електроинженер, вели дека во поново време е постигнат напредок во подготовката на дрвото, но признава дека во некој смисол има и назадување. Ние моментално работиме како технологија во суво дрво, абсолютно суво. Колку години, колку сантими дебела е шницата, толку години треба да е суво дрво, да тоа према некои си, речем, теории на старите мајстори, кои што сме ги наследили, ние тоа го применуваме, за да не би се извивкало дрвото или да не би испукало. А поранешните мајстори правеле некоја импрегнација која што ден денес не е позната и не е запишана никаде, како што во ермениите и книгите за сликарите пишува точно како се прават боите, како се нанесува и така така. За нас копоничарите не оставили нашите предци никога ништо запишано во тој смисъл, за таа импрегнација, многу малко има во литературата, али се слуша дека тие го потпувале во маслиново, масло или со нека друга импрегнација, за да го омекнат, за после тоа полесно да работат. Ние се работиме моментално во едно суво, многу тврдо дрво. Затоа викам дека ние сме поназад од нашите предци, а борбата е да ние тоа го докажеме како со тоа метнување, како ќе го постигнеме. Во откривањето на старата технологија е вклучена и науката. Во лабораториите на Шумарскиот факултет во Скопје се прават анализи на старите дела, но конечни резултати се уште нема. Ние сами правиме експерименти, дали во масло, дали во вода, дали во газија или некои други, или во ставање во гној од животни 6 месеци, да речеме талките и така натака. Правиме експерименти, има резултати. Има подобрување абсолютно во тоа, затоа што дрвото мекнува и не се троши снага и сила на копаничарот и е поедноставно разбањето. Може да се направат повеќе и поубави, по квалитетни резби. Виртуозноста се доаѓа до израз, затоа што тука не има пречки.